Делимано. Вкусна деценија. Сега може да ја подготвите вашата зимница брзо, лесно и по пристапни цени со Делимано. Не пропуштајте оваа акциска понуда. Најбараната Делимано електрична мелница. Сега ќе добиете со 13% попуст. Ваша со одлична акциска цена за само 3490 денари. Побрзајте, понудата важи само до 4. октомври. Ајвар, мармалади, салца од домати и други деликатеси. Сезоната на зимници е отворена, а оваа година можете да ги подготвите на најлесен начин досега. Делимано Джој мелницата е одлично решение за сите ваши барања. Тоа е електрична мелница за месо и друга храна. Со неа ќе ја подготвите мелената храна на полесен и побрз начин. Може да сомеле до 800 грама месо или скоро 2 килограми пиперки во минута, само со притискање на копчето. Лесно се употребува, лесно се чисти и лесно се пакува. Машината за мелење месо Делимано, покрај тоа што може да се користи за мелење на месо, можеме да користиме за правење на зимница. И предноста е тоа што за многу кратко време ќе направиме многу поголемо количество, затоа што не се работи механички со вртење, туку се стиска дугмето и е многу поедноставно и поубаво. Сигурно веќе се откажале од старата машина за мелење месо. Тешко се монтира на масата, може да го оштети мебелот, а рачното мелење знае да биде навистина напорно. Со Делимано електричната мелница се е поедноставно. Тежи помалку од 4 килограми, па лесно може да ја преместите. Гумените ногарки овозможуваат стабилност на било која рамна подлога, па вие треба само да ги ставите месото или зеленчукот во тацната и лесно да притиснете со пресата. Во комплетот ќе добиете и три специјални додатоци за колбаси, за полнети кјофтиња, како и преса за храната. Добивате и три сита за ситно, средно и крупно мелење. Ја купив на мајка ми Делимано мелницата за месо затоа што гледав како се мачи со старата. Имав класична мелница за месо и ми беше тешко да ја прицврстам на масата. Потоа мелењето ми беше многу напорно и се уморував. Измелете пиперки за ајвар, домати за сос или пак разно овошје за джемови и мармалади. Со Делимано мелницата добивате 3 килограми мелено месо без мака. А со класичната мелница за 4 минути напорно мелење имате помалку од половина килограм. Замислете колку таа ќе ви скрати во времето и напор при подготовката на разните зимници. За да подготвите ајвар за едно семејство, просечно се мелат по 50 килограми пиперки. За да направите доволно доматен сос, ви треба 30 до 50 килограми домати. Покрај тоа, многу лесно ќе подготвите најразлични джемови од секое сезонско овошје. Брзо, лесно и на радост на сите. Направете месни или вегетаријански колбаси, кебапи и кјофтиња. Сомелете ореви, бисквити и други суви состојки. Или пак најразлично овошје и зеленчук за подготовката на ајвар и зимници. Домашно, здраво, од свежи состојки и без конзерванси. Не ја пропуштајте оваа ограничена можност. Само сега, Делимано електричната мелница ќе биде ваша со одличен попуст и акциска цена од само 3490 денари. Нарачајте ја уште веднаш Делимано електричната мелница сега со 13% попуст за само 3490 денари. Побрзајте, оваа акциска цена важи само до 4. октомври. Јавете се веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот, посетете ја нашата интернет страница или дојдете во најблиската продавница до вас. Делимано, вкусна деценија.